процесот на имунизација во здравствен дом се комано се одвива непречено. Ги известуваме сите граѓани дека имаме менување на локација, односно процесот на имунизација ќе се одвива во просториите на центарот на здравствен дом, познат како уред. Ќе работиме во две смени, почнувајќи од 8 часот наутро до 20 часот навечер. Моментално се аплицира вакцината Pfizer и AstraZeneca за лицата над 60 години, но исто така се врши и процесот на ревакцинација со вакцините Sinovac, AstraZeneca и Pfizer. До сега во нашиот пункт се вакцинирани над 80 000 граѓани. Започнавме со апликација на третата доза кај здравствени работници и лица над 60 години.